Да се биде жена или девојка во оваа земја, значи секојдневно да се соочуваш со ново прашање за преживување. Дали ќе го преживеам ова возење со такси? Дали ќе го преживеам месецов? Дали ќе преживеам брак или заедница? Дали ќе го преживеам породувањето? Дали ќе ја преживеам оваа операција? Накратко, да се биде жена во Македонија значи да се плашиш и постојано да се прашуваш дали ќе преживеам. Затоа слоганот на овогодишниот 8 март е „Ќе преживеат ли жените овде?“ Точно е дека има напредок во однос на менување на легислатива, нели, донесени се нови закони, некои се па доста време и заглавени, некако не оди тој процес напред. Меѓутоа, клучно е тоа дека големиот проблем е во имплементација на тие политики. Едноставно како да институциите не ги имплементираат тие закони како што треба, како што е пропишано, и мислам дека тука е најголемата грешка, како да нема механизми за нивното спроведување, нема евалуација, и едноставно џабе кога ги имаме, нели, декларативно тие донесени документи, кога нема промени.